Добре дојдовте на сите, благодарам што дојдовте, добре најдовме. Ова е 13-тото поред патувачко кино на Македокс. Македокс е фестивал на креативен документарен филм. Мислам дека добри. Ете, јас од кога сум тука, се реновираше киносалата, јас сум 13 години, пред тоа мислам дека добри 25 години, пред 25 години беше веќе киното. Најтешката работа е да работиш култура, кај што не се луѓето баш не сакаат во тој дел. Не знам зошто. Спремни се да платат по 1000-2000 денари до Скопје да гледаат драмски театар, му го носиме драмски театар тука во Ресен бесплатно, не ваѓа. Кино! Повелете на кино, вечерва во 7:30. Кино! Кино, кино, кино! 19:30 во Сараево. Хај сте бе, ме умревте за јадење. Се зезам, здраво. Од она куќа до овдека, до баракава, тоа било на дедо ми. И ова е економскиот влез, разбираш, економскиот дел. Огромна порта за да влегуваат коли со натоварени со сено, со не знам ова, со она тантара-мантара. И ко се делиле браќата, на татко ми му падна ова економскиот дел. Во куќата не живее никој повеќе од 12 години. Јас доаѓам преку лето и така ја одржувам. Само нешто поправам, се изронало преку зима, лежи снегот. Нема кој да го турни по скалите, се ронат и така. А јас ептен се мажив за науката. Најмногу се заглавих со наука со. И отидов као најдалеку по тие титули, ако земиш, тоа нема никаква врска. Титулите немат врска. Комшивите ми викат, абе зошто не седиш тука, сега си во пензија, видиш убаво ти е тука, зошто одиш во Скопје? Викам, шо ќе правам овдека, во Ресен во лето нема ништо, а камоли зима. Во Скопје се сите и представи, и предавања, и промоции на книги, и концерти, и се овде нема ништо. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Ова е 13-тото поред патувачко кино на Македокс. Македокс е фестивал на креативен документарен филм. Решаваме веќе 13 години поред да ја децентрализираме културата и затоа дојдовме повторно тука. Бевме тука претходно пред едно 7-8 години. Дрмени, кога дошло езерово и овде било под вода, тие се ошле према Ридон. И како се езерово се слегло надолу и селото се повлекло се слегло надолу, а таму имат уште остатоци од старото село Дрмени. Јас ко сум растел, сме имале други живот, ние имаме дом. Се викаше Домот Дрмени, каде се одржува игранки. И формираме тога игрална група Дрмени, се викаше, и успевнен таа игрална група Дрмени да дојдат од радио телевизија Скопје да не снимаат. Во домот Царедвор, се на домот што Царедвор. Таму кино, имаше ова што прожектираше, беше и од Дрмени. Тоа беше кино на Дрмени и Царедвор.